Скандал. Над 30 кандидати за обвинители конкурирале на Академијата со фалсификувани документи за познавање странски јазици. А со обврската за познавање англиски јазик неодамна се соочија и таксистите. Нашата камера улови една средба на таксист со обвинител. Да погледнеме. Здраво, до обвинителство. До специјално или до нашево? До нашево, кое е специјално, едно обвинителство имаме. Абе, ја одма те видов дека си наш човек, бе. СЈО, бе, кои се тие глупости, бе? Шо не излезе СЈО ако има петља на избори да види народот шо мисли за таа тиранската платформа? Извини, само да укуцам на ова сателитов овде. Ция све прати, бе, ме разбираш. Знам, бе, све се снима, све се слуша, така. Него муабетов за СЈО, шо... Абе, платеници! Абе, платеници! Тоа е правиот збор, е, платеници, бе. Добро, бе, нели им е срам, бе, имаат ли обзир тие луѓе, бе, него хуманост со нив. Бе, срчан болесник човек, он два месеци по путишта го остави. Кај отиде хуманоста на овој народ, бе? Бе, до вчера ќе те истепа некој, ќе грабне, ќе тутепа од ќуде, ќе дојде некој вода ќе ти даде. Кај отиде таа хуманост, бе? Нема више. Каква хуманост, бе, види ги, бе, абе, го умреа председателот, значи, досадни. Мандатот, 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 мандатот. Не го остаја човекот, бе, ништо да работи. Значи, едно те исто, мандатот, мандатот и на крај попаметниот попушта, нави го мандатот, очи вадете. Така е. Очи вадете, така е. Дев со мандатот. Така е. Бе, пред некој ден, ме разбираш, влага. Гледај само напред. Нема и гајле, бе, 20 години возам, ја по путишта сум израснат. Влага прошли пут еден, пред некој ден, до каде? До влада. А вака, наш човек. Абе, гледај напред. Налик тебе, нема и гајле, налик тебе. Влага у кола, до каде? До влада. Го гледам вака, му викам, до која влада, бе, шефе? Нема влада више, бе. Сорос од Њу Йорк и од Тирана команда тоа више. Нема, не постои влада кај нас. Страшно, бе, сега гледај, бе, што измислија, бе, треба да полагаме англиски. Ја не разбирам. Абе, не се нормално, ај, нашо не тера, разбирам, ај, ќе влезе патник, некој треба да се разбереш ваму до каде, шо, како. Ама седев оној ден и си мислам и ми текна, ме разбираш. Напред, бе, пулисе, те слушам. Нема гајле. Ми текна, седам и викам, ама ене горе од калено тие команди што ви даваат, све на енглески се командите, затоа мора да учите енглески. Тоа е цела работа, ти текне. After 50 meters, turn left. И оваа кокошка, знаеш како ми иде да земам да откорнам, ја стаја овдека, ми збори на енглески на некој, ништо не ја ради, ми иде вака гран откорнам, а у матер да го фрлам низ џам. Да ти кажам право, наши сме си, ама и дипломата мене фалц ми е, појма немам што зборувам. Да, бе, отвори си ја душичката, вич, мука нема, бе. Јас шо, 20 години возам со А категорија за моторче, Б категорија да ми е фалц. Па така се пружа отпор на меѓународен притисок, бе. Него сега кај да идам, бе, овде, лево ли, десно ли? Бе, ти кажав дека појма немам, не разбирам, не ме нервирај.